Ajde, bratu moj, čo se, pokaži šta znaš. Pokaži ta tvoja builderska moć. E, tuka pofrlavme što pofrlavme. Брат, отвика ако 20 минути не удри, меняме позиција и ние го спишаме. Само да извадим ова котва од 20 метри дубина. Ово е добар тренинг да видиме до кај сме со снагата. Ја гледајќи го братот колко е слаб, ми дава мотивација да продолжам со фрлање. Повторувам, братот патил 2000 км сам, со чамец огромен на него, со буриња кедери, 10-20 терски. На чамецот има шатор за спиење. И овдека кај мостот ќе се укотвува и ќе спие неколку дена, од кој ќе се отараси од нас и неговиот бесплатен водички тренинг денеска со нас тука. Као за водиш добаре, го полага испитот кај нас успешно. Ќе го биде. Еве го, Чичо Мишо, си најди некое твистерче, мистерче, кој знае што е ово. И Јудица. И Јудица си најде. Кој остава какви работи, бе? Он како спасувач од Црвен крст многу добро знае колку се опасни овие работи по пливачите во вода. Не поливачи да дојка вадиш котва за опна. Ај, котва да дојка вадиш, ето исто така. Значи, нема тајни на место, еве сме кај Ривароја, Ривароха, Ривароджа, кој како сака нека го каже. At this place, after the... There is full with weed. Тука фрлавме пуно веше со трава. Then you see this places with lot of weed. Фрлавме овде што фрлавме, али многу трава, многу чкольки. Огромна дубина, брко чим не удри за 20 минути. Нашиот водич вика, менјаме локација. Ево тој Лоренс, опасен сонар кој уште не сме го потребиле, зашто нашиот брат водич не ужива сонар. Више 30 пати било вдека. Ја да снимеме неговата главињара. Ја не испадне тај нема, крие нешто од нас, све е ферски. Све е братски, све е транспарентно. Фаќа се да ива. Машинка, исто некоја е опасна. Да ива, мислам дека треба да и таа, да не се лажам. Мој човек, јас сум фан на да ива, се знае, Шимано Сакс. Ајде на морските опетам. Сонарот благо игра. Све за да се дојде до големиот бркот е бро. Телефонот го рискираме на дожд да снимаме. И живот рискираме, и глава. Сонарот е. Пре да влезем у дупка, кажува дека има дупка. Okay. It's a long haul. There it goes up. Некам да го снимам у глава, да не му правам, не пијам. Сепак се знаеме само 5 минути. Goes down.
на теренот, се обрзуваме на кај Риба Роджа. На шпански така било оригинал, Риба Роджа. Роджаци, идемо далје. Ексклузивни редки снимци на селото Риба Роджа, Риба Роја, Риба Роха. Видум селце, но ме зачуди што беше полно со графити. Значи од дека стрит арт културата нигде не е изумрена. Се поштува такви работи, а некога и нас еден графит у полицијата носат и жандарите да прскат со спреј у глава. Тоа е Шпанија, тоа е Барселона, тоа е Риба Роджа, тоа е Европа, тоа е светот, а ние знаеме дека сме многу далеку од светот. Кој би рекол дека ова село е пуно со графити и шкрдано. А и секоја година разворотно се одовржува манифестација кај што се собираат најпознатите цртачи на графити од цела околина и прават меѓусебно дружење, надпревар, уживаат, цртаат и после остануваат стигите вака кој ќе даат туристи да уживаат у градот разубавен со нивните дела. Ене више од дека гледам и на карпите, некои графити, више кога сме гледи плавет. Значи, тоа само потврдува колко е ишкртан ова мало градче. Ова тука што цртале, специјално за рибарите цртале, да ги поздрават. Хајдеме, неаме поима, све е тоа на доверба на нашиот брат водич. Кај рече он, кон оком, ние скоком. Чо се? Запалим една цигара? Земот. Е, онде нека пирамида. Природна пирамида. Значи све има овдека. Еве некои планини кој некој војски пил. Засечи вкус па нешто. Запали ми бе иним. Гледаш дека водам емисија. Идеме све подлабоко од кампот, све подалеку. Контра од браната вчера кај што бевме и заборевме со брзаците. Природата е све подива и подива автоматски. На сите страни некои трски огромни израснати, некои чудни дрва, некоја флора и фауна што ја нема кај нас. И тоа е убавината да се види. Сега ќе се одјавиме малце да продолжам да си пушам цигарчето на рад и да го исушиме малце телефонот, зашто до вечер нема да ни издржи, не сега душа 5-6 дена. А душа не ми дава да изгасам, така све да снимам, све е убаво,
to je vredi da se vidi, dosta ne za spomen. Sve pa ide, nemame šansa da dojdem ovde. Kaži, bratu? Ne, bratu, podsjetuje na drugata strana, da ti ima nekoji isto bolni kolegi da ti snimime. Da im go prepišeme mesto, da im go ukrademe. Za nekoj naredni kampanji, hrapski, najverojatno se ova divolovci. Ušte jedna odlična pozicija. I iz Ljast stignav mi do mesta, to... Here are two holes. One hole is there. And here must be also deep. Sve je daleko i sve je blisko, koja čamec od te brz. Daleko je ako plivaš, ako ideš sa motor blisko. You can fix it in the back. No problem. Here. Znači, повторujem, ovde nema lesna situacija. Всекој укотвување, тргање, фрлање, вадење, све е тешко, све е опасно. Еден кикс може да голем проблем да води. Ева го братот е као чигра. Нашето око под вода, што ќе каже. Оф, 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 обај. Брко, ел ми доджи или ќе ти доджи? Is calmer here. Hmm? The water is over here. Here it smells immediately. 12 meters. Uh-huh. Yeah, that's why it's slow. Okay. I'll show you now the hole. Here it's 7 meters, yes? Yes, sir. Yes, yes. Now look. Brato, pak pred sonar žuje. Koliko je vodata. Значи, слободно може да се подпреме на овој водич волонтер. Искуството да си го прави своето. Ние вчера се залетавме, мислевме, ќе биде овде фрли водика у базен. Но среќа што извадивме жива глава од оние брзаци. Па денес ке малце да се загрееме, да се уходаме у техниката джигање, да прошетаме по реката, да се запознаеме, дружиме со нови колеги, снимиме нешто ново интересно. Сега па ја на... Сонарот да го поднаучиме поубаво, пошто сме го тестирале само на Велешко езеро. Десен. Da. Where do you stand? Over there and cast? I stay there and cast down. There's a bigger hole. So the second hole, here it's down. Evo, ovde već je 15 metri. To je kada frlame od zgrada od 5 isprat od krov. Now we are direct in the hole. And here's the second hole. I kao na 5 isprat na krov da treba sumo da go kačeve. Here and there are two. Yeah. In the rocks.
ali što sve ima, karpi, kamenja, drva i sve kako su omovi. Na srtot noći treba da mame. Kim ovde za kačujenje, glavinjarite. No zato nosim 2-300 glavinjari. Imam i za krma. Odmah pre to. Odmah pred drvo, odmah je dupo, od 5 na 10. Very good, anchor? Yeah. Good, yeah? Yeah. Cast in the pole? Yeah. You cast in this hole and in this, in, from the same spot? I fish more this hole. But we can go in front and cast in the other hole. Uh-huh. But I'm every time in this area. Ето град отвика. Овде е кафърла. Ага, окей. Овека е 13, овека е светло. Се надевам няма да фърламе от 13 метри, защото е това малер брой. Сега съм с голем мой. Виж да долу? Не, сега съм с голем мой. Например, овдека да ви застанал и да плуваш на това. Тоа е тој рибарски факултет, рибарска школа, рибарско читање на водата. You anchor here? Yes, a little bit for a second. I'm looking on the trees every time then. Многу млад, но со многу големо искуство. Нашиот брат. Okay, 7 meters. You put the anchor? Yeah. Нашиот единствен снагатор у екипата, братот Ќосе, плюс спасувач од Црвен крст, така да по-безбеден чамецов да во екипа, по-безбедна на Ебро не наоѓате. Прв пат сме тука, но се усетјаме као секој ден веќе да сме биле. Give him enough rope, rope it's important. Yes, yes. Yeah, and then in this whole area is interesting. Mm. All big rocks, just big rocks. Yeah. Yeah, big rocks. Yeah. And the same in the water. Yeah. Okay, you have the good position. Okay. Кърши тия дрова, цялото вакуум. Кърши зеленото дрова, измежу зеленото. Ово зеленото и ово зелено вакуум. Его нашиот спот, къде што ќе летат главинярите. This is the long hole, huh? It's a long hole, yeah. I don't know how far you can cast, but I cast to the other and try to fish in the completely hole. Also what we can go later, go up and then cast in the other hole. Значи чешла ме от таму, па све вака, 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 све до таму. Главно позади, не чешла ме. Фрлам прв чекай ги? Айде фрлай се, знаја дека последен фрлам. Кога ќе се уморите вие, тоа ќе идам ја наред. Here I will fix the boat and I will fish it from here. This all area and then tomorrow. Yeah. And I catch you guys every time here. Ајде бистро нека е. Второто место стартување. Ајде да не ми го закачиш телефонот да ми го фрлиш на дубинско. И повторно познатиот билдерски джигинг стил. Пумпаш, моташ, пумпаш, моташ, пумпаш, моташ. И така, без прекин. Додека не ти отпадне раката.
бързо ке им отпадне раката и дойдем я наред. Я и моят убийца се отмара исто како мене. Моят кетфайтер. Златно жут. Моя любов, моя лепота. Мој живот, поише од себе го пазам. Ко треба јарака, така ја скршам, но прочето здраво достане. Од чајот од джунгир се пушти гласот, брат, така? Иначе ќе пишев на лист, ќе покажев пред екранот. Мора некога се снајдеш. Е, да изгасиме више. Станува напето моето снимање у Чамец. Колегите не се навикнати на волку долги кадри. Има трема од камера. А јас не молку што сакам. Еди им го ебам радот. Братот е го кај застанал око мудри сон. Со ласта ќе влага да го вади. По него иде Чичо Миша, нашија спасувач. По него иде Боро Нинджа, кој идал на нинджа тренинзи за спасување и криење под вода. И јас се знае, оставам да снимам све тоа од Чамец. Нашиот телефон е наша црна кутија. Ова е дисциплина, не знам, но браво. Браво, бе, момче, кога те гледам како стоиш вака, иди и мене да застанам на мотор отгоре. И ја ќе осега моја дрмна вејна сухо. Оставивме нашиот брат германец да одмори. Вика 2,5 дена не спијал, само возал за да стигне на реката Цуништата. Ни покаже некој од неговите омилени спот места кај што ги фатил најголемите сомови на Евро. Како го разбрав добро, бидејќи ја слабо зборам англиски, по 2-2,5 метра, 2,70. Значи огромни риби имаше ловено братот. Го ставивме до одмора, вечер го чекаме на вечера кај нас у камп, бидејќи сме соба до соба. Сега идеме ние на наше старо добро познато место кај браната, кај вртпозите, кај брзаците, кај место што гледавме на илјада видеа пред да тргнеме, што ни е колку познато од шере и да пробаме, ако ништо друго, бар уште некој смуч да папнеме пред стемнување, бидејќи вчера цел ден ништо не бавме фатена пред стемнување и во ноќта саат два извадивме убави смуѓови по 5-6 кила. Времето да се греа како е лошо, зимско никакво, врни истура, ветер дува, но тоа и се очекува. Да дојавме у лето, по кратки ги видевме. Кога лето не мават најголемите, сега мават најголемите, како каже нашиот водич германец, дека секој удар сега ќе биде риба живота, т.е. капитален улов. Просто да може за некои работи се повторува, сепак снимам во живо, неам спремено текст, неам режија. Најлесно е после кога ќе се сними па да се додава текст, не ние идеме спонтано, идеме во живо. Нешто ново ќе кажеме, нешто ќе се повториме. Тоа е убавината во спонтанността. Ја не сум ни водич, не сум ни камерман, не сум ни ТВ лице, обичен рибар, обичен како и сите вие што ќе огледате ово видео. Сите знаеме, ја ви се пушти камерата, трема не фаќа, мислиме што да кажеме, што треба да кажеме, што сме кажеле, што не сме кажеле, дали ќе пропуштите нешто.
сакаме спе наеднаш, а знаеме дека во еден здив ништо не може. Запијаме време, јаме лента, јаме батерија, јаме уште 4-5 дена пред нас. Да напоменам, нашиот брат германец дошел само за 2,5 дена од декти минал 2000 км во еден правец и 2000 уште назад. Сам возел, сам поминувал граници, реки, долови, планини, све само за да стигне на реката од соништа да. Најверојатно ќе скупат ви утре кај мостот предходно што го снимите и таму ќе преноќи ноќ две, таму го што го разврав ќе спие, ќе готви, таму ќе иде во ВЦ, таму ќе вади риби, спремен е пул, спремен е со чамец као што разврав, со наква платформа, со шатор, со тенда, човекот нема е прхлац и знае што преј, не е како нас индијанци, но све се учи, све се плаќа, све се враќа, све е животно искуство и највидно е да се стигне до големиот сон. Се одјавуваме. Еве брат од Борове извади бората од човец, а можеме уште побрзо да пловиме. Киспа сме од плава до пети, уморни, све не боли. Идеме, представување са е 5 часа, уште 2 часа. Да потврваме кај браната луна јахото и за денеска тоа ќе биде тоа.